собравме тука граѓани по граѓанска иницијатива да дадеме солидарна поддршка на протестниот марш кој се одржува сега во моментов во Валандово. Се бориме за да ја зачуваме нашата животна околина, да обезбедиме сигурна и здрава природа за нашите деца, за нашите поколенија, да се обидеме да дадеме апел до властите, кои да бидат, кога и да бидат, да не ги буткаат работите под тепих, да не ги буткаат работите на сила, дека парите не се секогаш единственото нешто за кое што ние треба да се бориме, треба да се бориме и за животот, за животот кој треба да биде за сите нас. Поддршка, големиот протест се одржува во моментов во Валандово, така што ние сме тука само да изразиме солидарност со граѓаните од југоистокот и сметаме дека тоа е исто така значајно не само за тие од југоистокот, туку и за граѓаните на Скопје, затоа што сите го дишеме истиот воздух, ќе ги јадеме производите земјоделски од истата почва, водата која се загадува исто така е сериозен проблем, така што овој протест е само солидарен гест за големата борба која во моментов веројатно се одржува во Валандово, а ние бевме спречени да бидеме во моментов таму и затоа решивме нашиот протест да го изразиме токму тука. Тука пред се сум поради солидарноста со јужноисточниот крај на Македонија. Сакам и они да имаат барем полупросечни еколошки услови како што има тука во овој крај, во Централна Македонија. Тоа е првата точка, а втората точка е дрскоста на владата да ја надмине одлуката и референдумот на локално ниво.